Ангело Ѓоргиевски, првоосомниченијот за убиството на хрватскиот ракометар Денис Тот, поречи си една недела во бегство, рано утрово се предаде во полициската станица Аеродром и веднаш е спроведен во затворот Шутка, бидејќи веќе му е одреден 30-дневен притвор. Тој засега нема да биде спроведен во кривичниот суд на распит. Министерот Спасовски повтори дека пријавата за случајот кај нив пристига од клиничкиот центар, а информацијата е дека примиле пациент без срцева активност и без траги на насилство. Пријавата прва некаде во 3:33 минути утрото на 7 пријавуваат дека, односно повикуваат брза помош, дека има лице кое што е во несвест и се јавува вработена од овој објект. Во 3:39 пристига брзата помош на лице место. Во 3:45 заминува со лицето. Во 3:54 е предадено во болница. И кај нас во Министерството за внатрешни работи пријавата е во 4:11. Според Спасовски, полициска екипа била испратена и во ноќниот клуб Привилич, но останува нејасно зошто тие си заминале откако никој не им ја отворил вратата и зошто дури 10 часа подоцна е повикан на разговор одговорното лице во ноќниот клуб, но не и вработените во обезбедувањето. На снимката од нападот на Тот јасно се гледаат најмалку 8 лица сведоци на настанот, кои ниту му помагаат на повредениот, ниту пак го пријавуваат случајот во полиција, вклучувајќи го и таксистот, кој си заминува од местото. Од обвинителството за сега сметаат дека нема основ и тие да бидат опфатени во истрагата. Здравствениот инспекторат го доставил извештајот до Министерот за здравство Беким Сали, во кој се содржат изјавите од сите медицински лица кои имале било каков контакт со хрватскиот ракометар, од неговиот транспорт, па се до прогласувањето на смрт. Но се уште се чека на извештајот од судска медицина заедно со постмортем токсиколошката анализа. Сали потврди дека разговарал и со директорката на Карел Мојсова и не ја исклучи можноста за формирање на стручна комисија. Извештајот на ДСЗИ е доставен кај мене во канцеларија, чекаме извештај од судска медицина, по комплетирање на сите документи ќе се формира комисија ако има потреба и ако има сомнеш за некој детал. Се уште сликата не е комплетирана, не можам да дадам прецизен одговор, меѓутоа гледаме дека секоја институција својата работа си ја обавувал во рамки на своите ингеренции. Останува неодговорено прашањето, зошто надлежните инспекторати на град Скопје и министерствата дозволиле дискотеката Привилич, која е во центарот на Скопје, да ги отвори вратите и тоа не само критичната вечер. Ако се знае дека нема лиценца, има активна забрана за работа од минатиот месец и кој за тоа ќе ја понесе одговорноста?